Секторот за внатрешни работи Струмица, преку Одсекот за превенција, во координација со Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај, продолжува со превземањето на превентивно-репресивните акциски контроли наменети за сите учесници во сообраќајот, а посебно кон категоријата учесници во сообраќајот кои управуваат мопеди, а тоа е возраста учесници од 14 до 18 години. Во превентивните проектни активности ги издвојуваме активностите „Паметната глава кацигата ја чува“, како и проектната активност „Поголема безбедност на возачите на мопеди“, кои имаат за цел да ја подигнат свеста за задолжително носење на заштитен шлем на возачите кои управуваат со мопедите, како и подигање на свеста кај учесниците во сообраќајот дека во сообраќај на пат мора да управуваат со претходно положен возачки испит, како и со регистриран мопед. Со спроведените проектни активности постигнуваме саканата цел, односно зголемено почитување на сообраќајните правила и прописи на учесниците во сообраќајот кои управуваат со мопедите, како и стекнување навика за носење на заштитниот шлем кацигата, а и со самите проектни активности ги намалуваме бројот на сообраќајните незгоди со потешки последици, а секако знаеме дека во незгода во која учествуваат мопеди, тие незгоди секогаш сносат повреди на самите учесници, возачи на мопедите. Во делот на репресивниот дел на репресивните мерки, напоменуваме дека при вршењето на селективните контроли на возачите на мопеди, како што е оваа контрола денеска на мопедите, при вршењето на контрола констатираме прекршоци во однос управување со нерегистриран мопед, управување пред стекнување право на управување и неносење заштитен шлем кацига, за кои работи се укажува на самите учесници, возачи во сообраќајот, а во репресивниот дел за да напоменеме за знаење на јавноста дека казните се ригорозни и тоа да напоменеме дека за управување со нерегистриран мопед казната е 500 евра, за време на управувањето неносење заштитен шлем кацига казната е 35 евра, како и управување пред стекнување право на управување со мопед, посебно на категоријата на возачи од 14 до 18 години, казната е 200 евра. Оваа прилика ја користам преку вашите медиуми да упатам апел до родителите за вклучување во активноста за подигање на свеста кај возачите на мопеди, за носење на заштитен шлем, како и управување со регистриран мопед и возачите да бидат стекнати со право за управување со мопед.